Завршува бетонирањето на улицата Стефан Димитров во населбата Керамитна. Со сафатот се опфатени околу 200 метри. Реконструкцијата се изведува со средства од програмата за работа на локалната самоуправа. Минатата година сменивме линија, водоводната линија, и дефинитивно ги ослободивме луѓето со проблемот што го има долгогодишен за недоволен притисок за водоснабдевање на овој дел од градот, односно на оваа улица. А потоа направивме тампонирање на улицата, порамнување и сега, како што може да видите, сме во завршна фаза на бетонирањето, тоа значи дека денеска за час-два ќе биде завршена улицава. Дефинитивно оваа улица е должина од 200 метра и е влезена во програмата на Советот за оваа година. Во меѓувреме се изврши и тампонирање на крак од улицата Наце Димов. Според надлежните, во следниот период ќе завршат реконструктивните зафати кои беа планирани за сите улици од оваа населба. Жителите се задоволни од соработката со општина Велес и очекуваат и во иднина надлежните да излезат во пресрет на нивните барања. Многу значи за населбата наша, за овде, овој дел што сме, за општо одење, за сѐ нешто и било за некои други работи, значи ова што се прави многу добро и многу убаво. По завршување на реконструктивните зафати, според локалната самоуправа, ќе се премине кон доуредување на овој простор во населбата Керамидна.